Стивнати и празни улици, започнува полицискиот час, следи целосен карантин за викенд. Во истиот миг, за многу жени и деца, домот не е повеќе место на сигурност. Домот е место на страв во кој може да го победите коронавирусот, но треба да се соочите со насилникот со кој живеете под ист покрив. Специализиран тим кој работи 24 часа и излегува во време на полицискиот час, секојдневно прима повици на жртви на семејно насилство. Од како е прогласена вонредната состојба, само една жена е сместена во згрижувалиште за жени и деца жртви на семено насилство. Најчести причини се консумирање на алкохол, на психотропни субстанции, но и невработеността. Тоа се состојби кои што трајале подолг временски период, но во овој период кога луѓето се изолирани, кавгите и насилството стануваат се почести. Во изминативе 4 дена на телефонските броеви на Националната мрежа против семено насилство, 15 жени пријавиле семено насилство. Сепак, стравуваме дека бројката е многу поголема и таа ќе се покаже дури по завршувањето на кризата, смета Димушевска. На жал, и оно што го добиваме како одговор од жените е дека во овој момент не би го напуштила домот, но тие бараат помош и бараат совет како може да се заштитат. Жените кои што живеат во истиот дом со насилникот се во многу на поволна позиција дури кога сакаат да пријават. Значи, можноста за барање помош е многу намалена, особено кога насилникот е цело време во истиот дом, во истата просторија. Националната мрежа против семено насилство со апел до владата. За време на полицискиот час, жените жртви на семено насилство да имаат можност веднаш да го напуштат собствениот дом и да се упатат до првото место кое би им било заштита. Франција и Шпанија веќе го решија случајот со тоа што има можност жените кои се жртви на семено насилство да го пријават во аптеките каде ќе се пријават под шифра, например маска 15.